Денеска сакам да ги промовирам двете мерки кои што значително ќе го подобрат спортскиот и здравиот начин на живот на младите луѓе тука во градот Скопје. Најпрво сакам да кажам за проектот Грантови за велосипеди, преку кој проект ќе овозможиме на млади лица до 29 години кои што живеат во семејства со приходи под просечните, субвенција за купување на велосипед до 40% од висината на цената на велосипедот, но не повеќе од 4000 денари. И исто така сакам да го најавам проектот со спортување до здрав живот Биди Фит, преку кој што Агенцијата за млади и спорт заедно со Факултетот за физичка култура ќе им овозможи на младите луѓе најпрвин во градот Скопје, во текот на 4 месеци од годината, од јуни до септември, бесплатно да во спортско-рекреативните центри во градот Скопје да вежбаат, да ги вежбаат познатите фитнес, аеробик, масовни начини на спортување, со што уште еднаш ќе придонесеме за поголем здрав начин на живот на младите луѓе во градот Скопје. Ова заедно со фитнес зоната, баскет игралиштата и останатите мерки кои што ги промовираме за спорт, повторно како ВМРО-ДПМНЕ придонесуваме да се зголемува здравиот начин на живот и здравите начини, навики кај младите луѓе.